Тие се еден од столбовите на, на нашиот систем. Таков, таква е технологијата на работата на медицинските сестри и техничари. И тоа што сега го правиме е се бориме да тие средства ги обезбедиме за од почетокот на годината. Имаме огромна подршка од премиерот. Вчера имавме многу долга дискусија генерално за буџетот. Искрено се надевам дека ќе успееме, меѓутоа еве во следниве денови ќе добиете конкретни информации.